Почитувани, Стевчо Јакимовски, кандидатот на СДС Филипче и Заев, вети пензионерски дом со апартмани и физикална терапија, на терен пустелија. Стевчо Јакимовски, кандидатот на СДС Филипче и Заев, во 2021 година, кога ја доби довербата на Карпошани, ја доби со лаги за проекти кои до ден денес не се почнати. Еден таков проект е и ветувањето за пензионерски дом кој според Стевчо требал да биде изграден покрај булевар Илинден. За да биде уште поубедлив во лагите, Стевчо Јакимовски, кандидатот на СДС Филипче и Заев, тврдеше дека пензионерскиот дом, покрај апартмани и физикална терапија, ќе има и простор за здравствена заштита, како и простор за забава и рекреација. Ветување како клиника во маало. Овде нема ниту пензионерски дом, ниту на повидок е нешто такво. Стевчо Јакимовски, кандидатот на СДС Филипче и Заев, лажеше 2021 година. Лаже и сега. Разликата што тогаш Карпошани му поверуваа. Сега на истите лаги никој повеќе не му верува. Стевчо Јакимовски оди во политичка пензија заедно со неговите другари Филипче и Заев.